Денеска во општина Кочани во посета беше заменик министерот Митко Бојмацалиев, кој истакна дека граѓаните се безбедни, а полицијата на висина на својата професионална задача за време на престојните избори, кој како што вели дека постигнатите резултати на територија на СВР Штип се задоволителни. Од денешниот состанок може да констатираме дека на територија на СВР Штип материјалите се успешно распоредени по гласачките места, МВР ги обезбедува со пешадиски и со мотопатроли. До сега немаме никакви индици за нарушување на денот на гласањето. Исто така бев информиран и резултатите кои ги постигна СВР Штип на територијата дека се задоволителни и во тенденција за подобрување. Со тоа граѓаните се безбедни и полицијата ги извршува своите професионални работи. Во оваа прилика Бојмацалиев истакна дека една од темите на разговор била и темата за бонусите на платите, како и изградбата на патот Штип-Кочани. Парите за исплата на бонус плата се обезбедени и по завршување на изборите ќе бидат колегите исплатени. Тоа е нешто што редовно го правиме од 2017 до ден денеска, а порано не беше така. Бонус платите не беа исплатени. Разговаравме и за други тековни прашања. Исто така го отворивме и прашањето за патот од Штип спрема Кочани, кај што имаме чести сообраќајни незгоди и за жал имаме и голем број на човечки жртви и констатацијата е дека е неприлагодена брзина на учесниците во сообраќајот. Бојмацалиев е дециден дека граѓаните се должни да ги почитуваат сообраќајните знаци, се со цел да се достигне поголема безбедност во сообраќајот.